Нашата идеја е апликација која што ќе ги мотивира граѓаните да покренат иницијатива да го исчистат ѓубрето во градот и да се освестат за големиот проблем што го имаме со отпадот во нашата држава, со тоа што би се надпреварувале преку оваа апликација во собирање на пластични капачиња, кои потоа ние со инвестиција во опрема која што ќе овозможи да ја преработиме таа пластика, да креираме нов производ кој што може да се пласира на пазарот и потоа да се продава. Имавме задача да креираме или да речем измислиме, но некој веќе постоечки материјал кој што е биолошки разградлив и кој што не би ја загадувал природата и кој што може потоа да се рециклира или искористи за друга намена. Луѓето кои се занимаваат со индустријски дизајн се исправени пред два големи предизвика. Прво, да ги прилагодат производите на потребите на човекот. И второ, да ги исполнат барањата на пазарот и економичноста на производството. Во последните 20 години дизајнот е повеќе насочен на кај креирање некои работи кои ќе помагаат во околината, тоа најчесто се неопипливи, не физички предмети, значи апликации, услуги. Патентирањето тешко ни оди. Според евиденцијата, лани во Државниот завод за индустријска собственост се поднесени 667 патентни пријави. Само 19 се национални, а 648 европски.